Културната соработка помеѓу младите од Грција и Македонија не познава граници и имиња на држави. За нив постојат само луѓе кои меѓусебно можат да соработуваат, некогаш без зборови, некогаш преку игра, а некогаш на јазик кој го познаваат двете страни. Англискиот јазик од вчера им ја олеснува комуникацијата на младите од Солун и Битола, кои учествуваат на работилницата дел од проектот «Трагање по убавините во различностите на нашите култури». Проектот го организираат Организацијата на жени Престиж од Битола и невладината организ Антигони од Грција. Ова е обид да се сближат луѓето, да се донесат на едно место за да можат да комуницираат. Целта на ова работилница е да се покаже дека има многу работи кои што не сближуваат, а не само оние работи кои што се на некое владино ниво кои што не разделуваат. Ќе се разговара за проблемите кои што ги имаат младите, општо, ќе се разговара како е да се живее на Балканот, затоа што сите ние припаѓаме овде на Балканот, нема да се зборува за политика и за она што владата ни го сервира и не разделува. По 6 средношколци од двете држави симболично ги надминаа меѓудржавните спорови. Ова работилница е наменета за младинци од 16 до 18 години. Тука се тие да разговараат и интеркултурно да се работува на еден неформален начин, преку игра, меѓусебно да се запознаат и да се направи еден чекор на воспоставување на неформална комуникација помеѓу младите луѓе од Македонија и младите луѓе од Грција. Меѓутоа, овој истиот проект понатаму продолжува и со една средба која што ќе се одржи во месец ноември, каде што ќе бидат собрани универзитетски професори од Македонија и од Грција и представници на невладини организации, каде што ќе се разговара на едно повисоко ниво за соработката и интеркултурното разбирање помеѓу луѓето кои живеат во Македонија и луѓето кои живеат во Грција. Методологијата на неформалното образование преку игра и искуствено учење продолжува. Младинскиот ентузијазам треба да ги премости сите бариери. Ова е да сакаме малку да избегаме од она политика која што ни се сервира секојдневно и која што не разделува, да кажеме дека луѓето од Македонија и луѓето од Грција имат повеќе заеднички работи кои што ги спојуваат, а помалку работи кои што ги разделуваат. Младите од Солун во Битола ќе гостуваат до утре. Како резултат на ваквата заедничка соработка ќе бидат изработени дописни картички, кои ќе бидат дистрибуирани во училиштата во Грција и Македонија.